И остануваме кај децата, ги научивме да играат орој по некоја македонска песна, се надевам и натаму ќе продолжат да учат, но дали ги знаат своите права и слушнале ли за Конвенцијата за заштита на правата на децата? Ова се прашања кои што беа поставени во едно истражување пред 4 години, а во наредниве минути ќе зборуваме токму за ефектите од истражувањето и за превземените активности кога станува збор за детските права, што е направено во училиштата во Македонија. Утрово заедно со нас е Зоран Илиевски, директор на Младинската коалиција Сега. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро и благодарам за можноста за гостување во вашата прекрасна емисија. Дете правобранител во училиштата во Македонија не е новина, но доволно време помина за да можеме да направиме еден сублимат од она што детето правобранител практично работи во училиштата. Ајде да почнеме од она што го најавив. 2010 година направите истражување во кое што, од кое што добивте резултати поразителни. Да. 2010 година го направивме истражувањето преку кое што сакаме да провериме каква е состојбата со познавањето на Конвенцијата за правата на детето, посебно кај учениците во основно и во средно образование, и добивме поразителни резултати кои што покажаа дека од една страна децата воопшто не ги познаваат своите права кои што се загарантирани со UN Конвенцијата или Конвенцијата на Обединетите нации за правата на детето, и дека тука треба подитно да се делува. Од друга страна, кога ги прашам професорите на наставниот кадар, видовме дека најпрво тие декларативно го кажуваат дека да, во согласност со законот, со нашата програма ние работиме, но понатаму подетално кога продолжуваме да ги прашуваме специфично за конвенцијата, додавме до информација дека нити професорите, односно наставниот кадар не е доволно информиран и едуциран, па каму ли да го пренесува сето тоа знаење до децата. Тоа беше почетна точка за планирањето, која што го правевме заедно со Народниот правобранител, задолжен за детски права на Република Македонија, што да направиме или како да интервенираме, за да ја доближиме конвенцијата поблиску до учениците во училиштата, внатре, во основните и во средните училишта, се со цел и да ги едуцираме учениците, но од друга страна да ја подобриме примената на конвенцијата кај нас во Македонија. Така. Дете правобранител во училиштата. Тоа е една, да не речам функција, туку обврска на еден ученик, практично што треба да работи. Така, дете правобранител е функција или институција внатре во училиштето, која што е воспоставивме во соработка или во партнерство со 10 основни, 10 средни училишта во Македонија, вкупно 20, каде што преку процедура, начин, нагласање и избор, избираме едно дете правобранител и двајца негови заменици, кои што се од помала возраст, за да го останат како капацитет или знаење во понатамошните години во самото училиште. Неговата основна функција е да ги едуцира своите вртници за конвенцијата на правата на детето, од една страна, но и од друга страна да ги заштитува, односно брани нивните права кои што се загарантирани согласно конвенцијата, а се несуваат внатре во училиштето. Значи, оваа функција, децата правобранители, веќе има една генерација, со мандат од 2 години помина, и ги имаме, оваа година ги имаме изборот на новите деца правобранители во првите 5 училишта во Македонија, односно, вкупно 10, 5 основни и 5 средни, каде што овие деца пробаат да се адаптираат и пробаат да се доближат до своите ученици, односно, до своите врсници, заштитувајќи ги нивните права внатре во училиштето. Така. Имате ли некакви резултати со оглед на тоа што една генерација веќе помина? Како тоа функционира? Дали децата се задоволни, се запознаали повеќе со конвенцијата, со своите права? Колку наставниците имаат полза од оваа функција на децата? Како пионерски чекор во првите 2 години кои што ги имаме од искуството, видовме дека во голем број од училишта, каде што ги имавме овие деца правобранители, учениците значително се чувствуваат посигурни и побезбедни во смисла на нивното чувство дека се прекршува одредено право. По функција, овие деца најпрво комуницираат со внатрешно, со педагошките служби во училиштето и со директорот, за да постапат по одреден проблем кој што го пријавили нивните врсници. И во таа насока имаме големи подобрувања, бидејќи само еден случај беше пренесен до последната инстанца, тоа беше Народниот правобранител, кој што понатаму исто така се реши. Е сега, во најголем број од случаевите, учениците се жалат на однесувањето внатре во училиштето од страна на професорите, на нивниот притисок кој што се врши од аспект на зголемен број на часови, зголемен број на фондови, на испитувања, на истражувања, на нивното знаење,
писмени, немање доволно слободно време да внатре во училиштето и така натаму. Понатаму одредени проблеми се јават во училиштето кога се работи специфично за одреден наставник или професор кој што се однесува за време на училишниот час, на неговото однесување и тоа понатаму било санкционирано внатрешно од службите. Ова покажува дека доколку постојат вакви деца во сите училишта во Македонија, и во основните, па и во средните училишта, децата се чувствуваат многу побезбедни или многу посигурни да ги пренесат своите проблеми до детето, бидејќи нивни врсник и нивни школски другар, кој што понатаму по својата функција постапува внатре во училиштето, реков до педагошките служби, до директорот, а доколку тој проблем не се реши, се оди понатаму до Народниот правобранител за задолжен од детски права во Македонија. Има интересни случаи, каде што па некои од децата правобранители ја почувствуваат својата функција и се многу важни, многу битни внатре во училиштето. Понекогаш тие, земајќи ја во предвид својата тежина на функцијата, им се закануваат на професорите, но тоа сепак се деца. Не значи дека од сите 60 избрани деца кои што ги имавме правобранители, дека 100% од сите ја испочитуваат својата функција и својата одговорност, но викам дека постојат повеќето добри примери кои што го подобриле животот на децата во училиштето и неколку од тие деца правобранители или нивни заменици постоја случаи каде што пробуваат да комуницираат со возрастните на јазик кој што е еднаков на возрастните. Ме интересира дали приматот на класниот раководител се губи во вакви ситуации кога се решаваат некои проблеми, бидејќи пред да ја восстановите функцијата дете правобранител, класниот раководител беше првиот човек кој што ги решаваше проблемите, потоа педагошко-психолошката служба. Не, приматот на класниот раководител сепак останува внатре во училницата и овие деца имаат свој класен раководител. Но најчесто децата ги избегнуваат своите класни раководители за проблеми кои што се внатре во училиштето и се однесуваат на професорите, на наставниот кадар. Бидејќи сепак тие сметат дека класниот раководител е оне кој што е колега со своите професори и кои што не се чувствуваат сигурни или безбедни за да го пренесат проблемот кој што го имаат. Па така тие многу полесно комуницираат со детето правобранител за проблемите кои што ги имаат со професорите, со наставниците, бидејќи тие можат многу полесно да ги разберат. И се чувствуваат посигурно дека иако ќе го пренесат проблемот до детето, дека нема да имаат соодветни реперкусии по нивниот живот внатре во училиштето. Така. Во иднина планирате ли да се прошири оваа мрежа на деца правобранители во повеќе училишта во земјава? Во моментот проектот останува да работи во 10 града во Македонија. Од скоро сите делови од државата работиме во едно основно и во едно средно училиште и продолжуваме така до крајот на оваа година, бидејќи следи нашиот процес на наредно 3-годишно планирање, што ќе правиме понатаму, дали ќе го прошириме моделот или ќе останеме во овие 10 училишта или во истите тие градови пак да продолжиме во останатите училишта во самите градови. Оно што е битно, овој четврток во Струга започнува обука на новоизбраните деца правобранители, односно тоа ќе бидат новите 15 деца и нивните заменици заедно со Народниот правобранител реков во Струга, ќе зборуваме за конвенцијата за правата на детето и ќе можеме да ги доближиме до Народниот правобранител, односно да можат заедно да комуницираат, да воспостават начин како тие понатаму ќе функционираат институционално, значи училиштето, тие и Народниот правобранител. Така, имаме и гледач утрово на оваа тема. Добро утро. Добро утро. Повелете, предпоставувам имате и прашање. Да, имаме прашање и така мала една дискусија. Јас сум родител исто, али на поодраснати... Поголемо дете. Да, поголемо дете. Мислам, децата ми се одраснати, само гледам сега во овие години, значи се дава многу голема важност на децата. А тука се воспоставуваат, мислам, се запоставуваат родителите и наставниот кадар. Родителите и дават многу голема поддршка и они на децата, значи обшеството дава поддршка на децата. Мислам дека сета таа поддршка треба малку да се скрати на децата, зашто да земат многу голем замав и немаме, ние векам, здрава генерација воспитана. Тоа е многу малку од воспитаната генерација сегашна. Почит кон родител, почит кон постар, почит кон наставникот, зашто едно време за нас и за нашите деца наставникот беше
еден човек што имаше авторитет пред нас, а сега нема авторитет. Родител од дома му вика, не сме тебе никој да те кара. Вие сега гледам вама уставате, дете правобранител во училиштата во Македонија. Ние немаме правобранител во работните организации, каде што се врши толкова голема тортура над работникот за 6000 работа, 12 часа, а ваму за дете кое треба да има еден почит кон таа установа, дека тоа е училиште, дека треба да се однесува так културно, дека треба да се однесува ненасилнички, дека треба, мислам, да има почит, кој тоа никој наставник не е таму за да ги малтертира децава. А секогаш судира по наставниците. И друго. Ја се со... Да, ајде, уште и нешто... Ми е, уште нешто, мислам, скратен. Многу се обрна, дали да зборуваме за во просветава, дали за во здравството, на административната работа на наставникот и на медицинскиот персонал, отколку да се обрне внимание да се посвети тој наставник на детево, значи во училиштево за предавањата, и онаа факултативна и текстуална програма што имат воведено за испитување на детево, наместо да има онаа како што беше порано, значи јас не знам, ти ќе ме дополнеш и друг, значи тука го нема, тука го изгубивме квалитетот на знаењето и на просветните работници прво едно, значи угледот на просветниот работник, го изгубивме квалитетот на децава, пошто, значи немаме квалитет на младина, можам да речам 20%. Немојте толку генерализирано. Не дека немаме, јас се согласувам делумно со вас, во право сте, имам чувство дека сте работеле во образование долго време. Не сум работела во образование, не. Јас сум медицинско лице. Добро. Ајде да чуеме, еве, коментар на нашиот гостин за ова што го кажавте. Ви благодарам многу за јавувањето. Тоа малку да се скратат правата на децата, да има разговори. Немојте да им ги кратиме правата. Само треба повеќе обврски да им дадеме, јас така би рекла. Ајде да чуеме што ќе каже Илиевски. Благодарам за јавувањето на гледачот кој што ги имавме. Во основа, кога ќе влеземе во училиштето, и првата реакција на наставниците е доста колку права ќе им даваме, кај се нивните обврски. Значи, треба да гледаме две работи. Прво, воспитанието на децата, оно што најмногу се жалат и родителите, и наставниците, е една друга сфера. Значи, овде кога зборуваме за правата нивни на децата, и тие се деца. Затоа постои конвенцијата, бидејќи тие самите не може да ги обезбедат своите права, правата треба да ги обезбедат институциите, односно возрастните. И тука морам да се да кажам или да потенцирам дека воспитанието, почита на учениците кон односот ученик-наставник или обратно, треба да се регулира согласно Министерството, согласно образовниот систем. И ние не зборуваме за образовниот систем во кој што треба да има воспитание. Ја дефинитивно се согласувам дека воспитанието треба да се врати во училиштето и дека културата на семејството е нешто кое што конвенцијата не влегува толку длабоко. Овдека можеме да се согласиме дека стварно постојат со многуте реформи кои што се прават во образованието, се изгуби линијата која што се викаше воспитување или воспитание на учениците, но сепак викам дека децата се категорија кои што сами не може да си го обезбедат своето право, затоа постои конвенцијата, затоа тоа е меѓународна норма. И ќе работите и на тој сегмент воспитувањето, се надевам. Натаму, само да го заокружиме разговорот, до кога ќе трае проектот? Така, 2000... проектот ќе трае до 2019 така година, во кој што период ќе пробаме. Значи, ќе пробаме да направиме промени во училиштето со овие деца правобранители и во кој што сакаме да го обезбедиме поголемо учеството на децата внатре во училиштето, да може да дискутираат заедно со возрастните, особено тогаш кога се донесуваат одлуките кои што се многу важни за нас. Ви благодарам за гостувањето. Ова е тема која што навистина бара многу време, бидејќи верувам дека и интересирањето на гледачите е големо, немавме доволно време за да ги слушнеме сите. Во секој случај јас ви благодарам, а ние ќе продолжиме со еден прилог кој што зборува за една нова книга во издание на Матица Македонска од политичарот, писателот и публицист Стојан Андов под наслов Јосип Броз Тито и распадот на Југославија. Еве збор 2 за новата книга на Стојан Андов.